Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер, драги слушатели на канал 77, заедно со Столен Алмов, Зоран Гиган Маджовски и Петрица Рачини. Позниот ред вечерва успешни приказни луѓе од Македонија што успеале во светот. Луѓе кои што се борат да ги спојат тие два света, да може да се искористи тоа знаење, тоа влијание што го имаат успешните по потекло од Македонија и светот, за да може и Македонија да пркне, или Петрит, да почне да пркнува. Наш гостин... Да цвета, да расцвета, ако... Да цвета, не? Ке треба малку повеќе време, и тоа зашто да не. Наш гостин вечерва Александар Стамболиев, професор по економија, инаку член на тимот на лидери на организацијата Македонија 2025. Добро вечер. Добро вечер, драги домаќини. Дали знаеш веднаш вака во старт, кој ќе те прашам, 10 луѓе успешни по име и по презиме ни светот кој што се попотекло од Македонија? Да. Тројцата прави најуспешни според критериумот економски на Стамболиев, професор. По богатство е Джон Битов, по трендови во финансија и економија Джон Јоновски, Майк Зафировски, кој што беше вклучен во корпоративниот свет и во работење на голем број корпорации, Роберт Арсов, тие се дел од членот на одборот на директори на Македонија 2025, кој што ја започна оваа организација во 2007 година на иницијатива на Джон, на Битов постариот, кој што сакаше да направи една платформа која што ќе возможи успешните луѓе надвор да помогнат на Македонија во економскиот развој. Колку успевате тоа искуство, тие успеси, начин на размислување да ги донесете во нашата земја? Како тоа кореспондира со локалниот менталитет, со локалната матрица на водење бизнис, со локалната правна рамка? Тешко ли е? Добро беше добар теза за докторски студии. Ама да се отвориме сега. Да. Значи, не е лесно да се поврати до ведбата на луѓето што излегле надвор, бидејќи отишле надвор од различни причини. Кај секој од нив постои желбата за враќање назад кон националната земја и тоа никој не може да им го одземе. Се бараат различни модели, платформи кои што ќе им овозможат сами да си го најдат интересот со своите партнери во Македонија, и тоа сме отворени за сите типови на соработки во делот на академијата и университетската соработка, високото образование и научно-истражувачката работа, како и во делот за бизнис. За жал, големината на економијата на Македонија не секогаш успева да одговори на барањата кои што спостојат на светската сцена и каде што се вклучени успешните македонци. Тоа имав можност минатата година лично да го посведочам при студиската посета на Канада, каде што успешните македонци ни беа наши домаќини, ни ги дадоа сите можности за соработка, меѓутоа деловите за кои што разговаравме беа во милиарди и во милиони. Така треба да се работи на правење на стратешки конзорциуми и групации кои што можат да одговорат на потребите на нашите македонци надвор. Има ли тука такви сонувачи? Па ние сме дел од тие сонувачи, поради тоа организираме различни конференции и инвестициски самити, се со цел да ги ставиме во исто време и место успешните македонци надвор и тие што сонуваат во Македонија. Се сеќам, Столе, ако се сеќаш 99-та, кога беше актуелен Тајван, доаѓа свити разни на бизнисмени од Тајван тука, за да се поврзат со локални бизнисмени, и токму една од поголемите пречки за понатамошен развиток на некаква соработка беше
недостатокот на капацитети, малиот дел на тоа што може да го понуди Македонија за некој поголем пазар или за некој поголемо производство. Како да се премости тој јас, Тамолија? Па, само што се враќам од конференција Innovation Week, која што се случи во Трст минатата недела, каде што се говореше доста и за Smart Specialization. Македонија, за жал, нема изработено таква стратегија која што ги утврдува во кои сегменти ние имаме компаративни предности во однос на останатите земји во регионот и за кои што имаме навистина капацитети и потенцијал да одговориме на тие потреби. Таа стратегија може да ни овозможи да ги насочиме ресурсите тука и сега во тие индустрии кои што можат да и се најконкурентни на светската сцена. Димитар Насев, член на борд, уште еден штипенец, член на борд на директори на ОМД. Обединета македонска диаспора. Насев е 16 години во Лос-Анджелес, успешно се бави со бизнес. Слушнеме неговото размислување за тоа како се успеа во Америка, какво обшество е Америка, кои се успешни македонци во Америка и што се работи обидената македонска диаспора, која што, меѓу другото, има еден проект 40 над 40. Само да напоменам дека квалитетот на снимката ни е малку чуден, бидејќи се снимаме во други временски зони, користиме од новите техники. Да, така чекаме да... од Лос-Анджелес да дојде до тука. Да. Но, во секој случај... Хај да е ке стигне. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Проектот на Обединетата македонска диаспора 40 анда 40, листата која што македонската диаспора ја составува во последните неколку години на предлог на наши членови и други македонци кои што се вклучени во животот на македонската диаспора во светот, на млади, успешни македонци или со потекло од Македонија, македонци прва, втора, трета генерација, кои што успеале во нивните струки и кои што се видни представници во нивната професионална заедница, кои што секако се и горди на своето македонско потекло. Во Америка, например, со што се може да се похвалат македонци? Ние, македонците, би сакале да се видиме дека што сме нешто исклучок од правилата и дека сме нешто посебно во светот, но реалноста е дека не сме. Ние сме исти како сите други и не има подобри и полоши луѓе во однос на индивидуалните способности. Многу брзо видов дека Америка секогаш ќе го смести точно таму каде што припаѓа и единствено од своите лични способности, колку се работи и колку еден човек е способен. Но ако се работи многу, успехот ќе биде неминуван. Овде во ова општество единствен лимит, единствена граница е таа која што самите ќе си ја поставиме. Се доближуваме ли до моментот кога ќе може некој со македонско потекло или веќе има таков, ќе биде конгресмен, ќе биде сенатор, ќе биде високо рангиран во американската политика, нешто што веќе повеќето народи од Балканот го имаат? А нема причина зашто некои од македонците што се родени овде или пак се дојдени да не станат конгресмени. Јас лично не знам некој што има такви аспирации во овој момент. Има неколку луѓе на источниот брег, во Нью Джерси, кои што се кандидираат за локални конгреси. Се чувствува ли јас помеѓу старите генерации кои што порано доаѓале диаспората македонска или новите кои што излегуваат? Со ова прашање не сакам да се алудира или имплицира дека поранешните генерации биле неписмени или не знаат како да успеат овде, бидејќи има многу луѓе од тие генерации што се успешни во секој поглед, но секако се многу поуспешни од тоа што би било со нив да останале таму од каде што се дојдени. Дали има генерацијски јас? Да, апсолутно. Како што има генерацијски јас и во Македонија и во Америка, помеѓу различни генерации имаат различно сваќање на работите, различни приоритети во работата, во начинот на комуникација, но структурата, нивото на образование на иселениците во последните 20 години се разликува од структурите кои што се иселувале помеѓу двете светски војни и после Втората светска војна. Во просек
луѓе кои што веќе завршиле високо образование во Македонија, доаѓаат овде на дошколување или завршуваат овде факултети и аспирираат на многу повисоки позиции. Која е вашата порака за крај до сите оние кои што се намерници? Кој е тој прирачник од неколку збора? Што прво треба да знаат која ќе стапнат на американската почва? Баш би сакал да можам да го ставам во неколку збора, на сите животот овде ќе им биде многу полесен. Сите ние кои што сме дојдени овде во првите 12 месеци на живот во странство, ќе научиме што е тоа што ни треба за да успееме. Сите сме го научиле на различен начин, а ние ги советуваме сите кои што доаѓаат овде што и како треба да се прави и да не се прави. Но ако треба да го сведам тоа само на една реченица, на еден совет, би порачал на сите да не дозволат никогаш никој да им каже што не можат да бидат. Бидејќи Америка е отворена држава за сите, ги прифаќа сите подеднакво, што имаат право да живеат и работат овде. Можностите се неограничени и единствено само лимитирањето ги спречува сите дојдени иселеници, дали од Македонија или било каде од светот, да не успеат во тоа што го намислили. Македонската влада би требало да направи сериозно министерство за иселеништо, да се искористат потенцијалите што диаспората може да ги понуди. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Побара Насев Министерство за диаспора кое што ќе ги спои сите тие работи и ќе ги расшири институциите за да има подобра комуникација со луѓето кои што се капацитетни, кои што имаат знаење, кои што можат и со влијание и со знаење и со совети да помогнат на Македонија. Дали во организацијата тоа како прашање паднало некогаш на дневен ред? Ние имаме соработка со сите институции кои што се одговорни за привлекување на странски инвестиции. Целта на Македонија 2025 е да се работува со институции и да има возможност на нашите контакти надвор полесно да го најдат патот во македонските институции. Немаме јасен став дали треба да има една институција која што ќе се грижи за селениците надвор, но тоа било предмет на дебата сигурно. Постојат различни платформи како што е Македонија 2025, Обединетата македонска диаспора и други локални иницијативи кои што веќе служат како еден мост помеѓу диаспората и матичната земја. Но, друга страна, сум особено позитивно изненаден како успеа Израел во 48 година, малце подоцна од формирањето на СРМ во рамките на СФРЕ, со евреи од 80 различни земји да постигнат таков технолошки бум како што постигнуваат изминативе неколку децени. Поголема љубов и посветеност кон матичната земја, отвореност на двете страни кон неограничените можности, да ги исклучиме сите предрасуди кон другите, забраните, собствените бариери. Вклучувајќи ги партиските, така да. Да ве прашам, Стамболиев, дали како што се менуваат генерациите, нели, првата генерација отишла надвор, па останала нивните деца, нивните внуци, дали се подалечна ја чувствуваат условно речено татковината или дедовината? Па за таа цела година започнавме една програма за пракса на втора, односно трета генерација млади со македонско потекло кои што живеат надвор. Се со цел да го доживеат македонскиот македонската бизнес култура и да поседат во Македонија неколку недели. Знаете зошто ве прашувам? Еве може би Гега ќе потврди, бидејќи доаѓа од град каде што доста од диаспората доаѓа летно време, так. Но луѓе од таму се почесто се жалат дека тие помладите, да, постарите чувствуваат некаква носталгија, сакаат да помогнат, може би да инвестираат нешто, но тоа не се чувствува толку кај помладата генерација која не, нема такви емотивни верси. Еве, имав прилика и со некои помлади да поразговарам. Нив веќе родниот крај, пологот, им представува некоја екзотика. И кога гледат дека нешто се случува од бизнис, од такви работи, понекогаш им е малку чудно и зависно од кој дел доаѓаат, например, од кој дел на Италија, или им разговарав со американци и некако им падна чудно, знаеш, на како на времето, е, имате телефон вие? Знаеш, така веројатно го доживувале, но
се зачудија колку имаме инвентивни бизнисмени. Мали, оние мали средни предпријатија што ја кажа. За најчески дуќани некои такви поголеми хали, кои што прават и добро заработуваат. Баш коментираш еден камин, камини што прави. Знаеш, оно, така му јузи, па тоа вика, кај нас многу скапо. Па да, ама кај нас може да се грееш со македонски камин и да ти биде добро. А ако сакаш, може да го продадеме кај вас, да го извеземе. Душко Јанков од Бери, Канада. Тој е веќе 28 години во Канада, дипломиран економист. Слушаме неговата приказна и неговите информации пред се за состојбите со македонците, со луѓето по потекло од Македонија, кои што се ситуирани добро во канадското општество. Не го снимавме за време на ручек амерички. Така, така, така. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Господин Јанков, не сте помислили никогаш да се вратите? Секој човек кој ќе дојде, првите години ја има таа носталгична желба да се врати. Особено луѓето кои дојдоа во 90-тите години, крајот на 80-тите години, како што рековте, за разлика од претходната емиграција, беа со поголемо образование и тогаш да се знаете во нова средина е малце посложен процес, затоа што тие сепак размислуваат зошто да бидам неквалификуван работник кога во Македонија имам образование, имам и квалификација, а во 80-тите години Југославија тогашна беше скоро средноевропска држава. Меѓутоа, ради, како што спомнавте, ради настаните, јас сметам дека сепак да се излезе од Југославија тогашна е еден од модусите кои што требаше да ми се да се пружат и сакам да искористам таа шанса. Кои се првите три збора или четири што треба да ги знае секој намерник за живење во Канада? Многу работа, hard work, zeal of immigrant, она желба на емигрантот да обстане и да успее. Познато е дека во Канада, во Северна Америка, повеќе успеваат емигрантите, затоа што имаат таа моторна желба да успеат. Затоа што ако требаше да останам да преживуваме во Канада, тогаш ние можевме да останеме во стариот крај. Дали новите генерации се активни во политиката? Да, да. Па, например, вчера, вие кој ме побаравте, бев на состанок со Максим Бернијер, тој ќе се кандидира за лидер на Конзервативната партија сојузна на Канада. И јас сум во одборот. Тој е иначе French speaking, француски зборува. Конзервативната партија беше позната повеќе дека it was gearing, таа се фокусираше повеќе на оние старите канадјани, стереотипни бели англосаксонци. Меѓутоа, Канада е демографски скрос изменета и тие мора да примат во редовите од сите демографии. И има неколку успешни македонци кои беа познати низ цела Канада, кој за жал умреа, Ставро и Джон Битов, нивното богатство се мереше во стотици милиони долари. И со самото тоа ти има големо влијание во политиката, особено Битов. Сега него го замени неговиот син, се още тој е високо во либералната партија. Једен емигрант, прва генерација, кој беше и член на парламентот за либералите. После имаме втори ешелон на македонци кои се помеѓу 10 и 50 милиона. Старата генерација од Егејска Македонија кои успеа да создадат богатство преку недвижности, а од поновата емиграција која се додини од 80-тите и 90-тите години, претежно во градежништвото, тие успеа да создават завидно богатство. Имаме и неколку кои што имаат градежни електрически фирми. Потоа има многу луѓе, особено 90-тите години што дојдоа, кои што размислуваа социјалистички, кои викаа најдете ми работа. Видете, овде суштествена разлика измеѓу македонците што доаѓаа од Југославија и македонците што доаѓаа од Грција. Тие од Грција веднаш пробуваат да отворат собствен бизнис. Ресторан, чистење на чевли, било што, тој сам работа, предприемач. А ние чекавме да најдеме работа и да работиме. И македонците, особено од Југославија, беа многу честни в работини и секоја прилика користија да работат преку времено. Меѓутоа, со тоа може да се постигне после 20 години, 30 години да имате куќата отплатена. Меѓутоа, сум зенаден колку малку луѓе знаат. Капитен на репрезентацијата на Канада е Станкос, Джим Станкос, кој по потекло од Егејска Македонија и кој го нарекуваат Македонијан асасин, македонскиот атентатор. И кој не се срами никој пат да каже дека е македонец. Потоа може би го знаете Јовановски, кој по потекло од тетови, кој
дури знаеше македонски да зборува. Тој беше капитен на репрезентацијата на Канада. И тај Доми, Тахир Доми, кој е одресен и кој има албанско потекло, меѓутоа јавно на телевизија неколку пати кажа дека е од Македонија. Хокејзарскиот тим на Торонто е меѓу најбогатите во Северна Америка. Неговото богатство се споредува на тимот околу 700 милиони долари. А на Торонто Рапторс беше на фамилијата Битов. Мислам дека се околу 300 милиони долари нивните вредности. Собственикот на најголемиот тим на Maple Leafs е Ставро. А собственикот на кошарката, на кошаркарскиот тум на Рапторс е на фамилијата Битов. Битов Корпорейшн ја држи таа. Потоа имаме уште неколку големи македонци, меѓутоа тие не знаат македонски, само знаат да кажат добро. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Душко Јанков беше тоа, 28 години, живее во Канада. Интересни се гледувања, интересни информации. Како, например, интернетот колку јарно носи, колку и лошо. Се помалку се дружат младите, за разлика од порано кога се собирале по цркви, по организации. Сега информациите ги добиваат од прва на интернет и нема потреба да се дружат, да разменат. Понатаму... А зато тука се свадбите. Да. Понатаму интересно е тоа со од социализмот кога доаѓа бара работа да најдат. А другите од Грција, вели македонците, бара да почнат бизнис. Без разлика во која област. Значи, сонот за успешен собствен бизнис е најголемиот сон во Канада. И уште една работа е интересна, за разлика од Соединените Американски држави, каде што може би немаме доволно информации, Майкл Ирич, го споменавте, да, пица хат, како се викаше. Сизерс пица. Сизерс пица. Многу богат човек. Во Канада, значи во Соединените Американски држави не споменавме многу луѓе успешни богати, во Канада излегува дека доста успешни бизнесмени, влијателни македонци, високо рангирани во политиката, се од нашиот крај. Ги знаевте овие информации? Одделно ги знаеме, постојано ги собираме сите информации, ако имаме и агенција за иселеништо, за жал немаме на една место структурирана база на лица со македонско потекло, втора или трета генерација, тоа се должи на пописот што го водат различни земји, прво од која територија доаѓа лицето, го води како мигрант на таа држава, доколку доаѓа од Егејска Македонија, тогаш автоматски се води како грк. Второ, не ги знам колку се ажурни базите на различни организации кои што се активни на терен, се со цел да добиеме на целосна представа што работат сите наши надвор. Може би тоа треба да биде следен чекор да брзо да се направи преглед. Некакво мапирање. Така. Ние направивме една платформа која што требаше да промовираме наскоро, која што треба да биде пандан на LinkedIn, која што треба да нуди можност за бизнес соработка на успешните македонци надвор. Петри, термин интересен англиски го кажа Јанков. Имигрантите се многу поамбициозни, имаат моторна желба да успеат, и тие се меѓу поуспешните или меѓу најуспешните во Северна Америка. Зилов имигрант, така мислам дека, имигрант, така го кажа. Тоа можеме и локално да го потврдиме. Колку се согласува со тоа дека луѓето кои што доаѓаат од внатрешноста во Скопје се поамбициозни, затоа што кај ќе се вратат или што ако се вратат таму? Поамбициозни некако од скопјаните. Види, секогаш кога ќе излезеш од својот комфортен, кога да се бориш, да, амбиент, мора да се бори со непознатото и секако дека луѓето се и покреативни и поупорни за да успеат таму каде што немаат никој на кој да се потпрат, на кој да му се пожалат, од кога да побараат помош. Особено ако тој комфорен свет не име баш комфорен, кај што побегнуле туку, да идем да се не вратим, како ви кажа. Ноќен експрес на канал 77. Повеќе во некоја друга емисија. Пријатно и до слушање до наредното издание во среда во 21 час. Ги слушаме за крај Рафинерија со Не грижи се. За мене нема да е прв пат и други заминувале во неповрат. Не грижи се за мене,
гледа да ти даде се, се што не сакав да дадам јас. А може верувај да ти подарам се, дури нешта за кој не си слушнала. Но тоа за мене нема вредност, нема сјај, мене тоа среќе не ме прави, знај. Не грижи се за мене, грижи се за себе, такви нешта секој купува. А тоа што ти дадов, бесконечна е љубов, таква е, знаш, ни се случува. Грижи се за мене, ни прва си, ни последна, што оди без да знае каде е тргнала. Не грижи се за мене, имам срце за цел свет, сега дури имам место повеќе. А може верувај да ти подарам се, дури нешта за кој не си слушнала. Но тоа за мене нема вредност, нема сјај, мене тоа среќе не ме прави, знај. Не грижи се за мене, грижи се за себе, такви нешта секој купува. Не грижи се за мене, грижи се за себе, такви нешта секој купува. А тоа што ти дадов, бесконечна е љубов, таква е, знаш, ни се случува. Таква е, знаш, ни се случува. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Коловска, водители Столе Наумов, Петрица Речини, Зора Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, аудиомиксер Зора Листовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зора Маджовски и Вања Мицевска, продукција Канал 77, Радиовизија, октомври 2016.